Јас не го оценував, нити пак го условував. Договорот, евентуалниот договор за закон за јавно обвинителство, него едноставно на таа лидерска средба која што беше закажена таму некаде јуни-јули месец, беше некако чудно и надвор од реалноста да не разговараме за предвремени парламентарни избори покрај сите оние теми кои што тогаш ги наметна владата. Они тогаш не беа подготвени да разговараат за предвремени парламентарни избори, затоа ние не отидовме. Затоа пак сега, кога отпочна оваа средба во собранието, ние дефиниравме дневен ред. Дневниот ред се одржеше и тема на дискусија за предвремени парламентарни избори. Нормално е, и не гледам што е тука чудно, опозицијата која што смета дека владата работи погрешно, дека не се одвиваат добро работите во државата, дека постои навистина едно огромно незадоволство од граѓаните за функционирањето на владата да бара предвремени парламентарни избори. Ние сме еве веќе трета година од мандатот на СДСМ и Зоран Заев. Зоран Заев вели дека води на анкетите. Според објективните нашите анкети, ние сме силно уверени дека предноста на ВМРО-ДПМНЕ при евентуално и предвремени избори би била најмалку 100.000 разлика. Но има еден начин како да провериме дали ние сме во право, дали Зоран Заев е во право, а тоа е да организираме предвремени парламентарни избори. А за тоа треба 61 глас за во парламентот за самораспуштање. Така, точно. Инаку, на државотворниот капацитет на ВМРО-ДПМНЕ и државничкото однесување, ние го покажавме и го манифестиравме. Затоа што наш основен приоритет, единствена цел беше како Македонија да добие датум за преговори сега во октомври. И така и се однесувавме и во рамките на парламентот, во обштеството и така натаму. И мислам дека многу помагаме во таа насока и ќе продолжиме да помагаме. Но да ги почекаме резултатите од Европската комисија, од Советот, Европскиот Совет практично, да видиме кој ќе биде заклучокот. И јас мислам дека веднаш по тоа можеме да договориме формирање на техничка влада и некаде таму на пролет да одржиме предвремени парламентарни избори.